Жителите на Уланци, село Воградско, најсурово ги почувствувале последиците од копањето песок и чакал од водите на Вардар. Велат, наместо редување на речното корито, на наш грб се прави бизнис што го загрози мостот над реката, а со тоа и околните куќи имоти. Проблемите настанале откако се ангажирала фирма за отстранување на островот, кој што со години се создавал во Вардар и предизвикал свртување на течението кон десниот брег. Пред три месеци, во март месец, тука биле донесени машини кои што требале да го исчистат островот кој што бил на средина на реката Вардар. Но наместо уредување на речното корито, кој што требало да биде основна и примарна цел, при тоа санирање на десниот брег од реката Вардар и заштитување на мостот, тука единствена активност било исцрпување на песокот, се жалат жителите од Уланци. Жителите алармирале, но како што вели председателот на местната заедница на Уланци, освен штета, ќар не виделе. Тука се случила фактички дело исцрпување. Има преку милион, од милион до 3 милиона кубици исцрпени се. Кажа, тоа е голем профит, дали за фирмата, за државата. Реагиравме тука од местната заедница, добивме решение кое што се забранува исцрпување на песок. Со ова решение требаше да се прекрати и да се заштити точно тоа, да се стави тука брана и овој брег да биде заштитен. На фирмата ја истечена дозволата. Од инспекторатот за животна средина добила забрана да ископува песок, но камионите продолжуваат со активности на потегот. Работата не е завршена, но прашање е дали дозволата ќе биде продолжена. Јас како градоначелник многу не ги сакам тие фирми кои што вршат експлоатација на песокот, затоа што се случуваат и злоупотреби, има појава на дигање на прашина на тие земјоделски локални патишта, ги уништуваат патиштата. Они секогаш ветуваат дека повторно ќе направат да вратат нели, во првобитна состојба предходната нели, ситуација, меѓутоа после тешко да работите за враќање. Одговори побаравме од фирмата носител на дозволата за ископ, Машинокопкавадарци, но оттаму решија да молчат. Стапивме во контакт со дел од компаниите кои Машинокоп ги ангажирала заради механизацијата за копање. Од градба Промет Кавадарци ни рекоа дека биле ангажирани на само дел од островот, но поради високиот водостој на Вардар, работата останала недовршена. Нашата компанија изврши комплетна заштита на мостот и на десниот брег на реката Вардар. За таа намена однесовме 4500 тони крупен материјал кој е поставен под самиот мост и кој е заштита за самиот мост. На десниот брег се однесени околу 20.000 метри кубни материјал за насип и враќање на првобитната состојба. За целиот овој период имаше присутно лице од водостопанство АД Скопје кое целокупната активност ја следеше. Градоначалникот на Градско апелира при изготвување на проектите да се бара мислење и од општината. Водостопанство знае да направи проектна документација и таа проектна документација да ја достави до Министерството за животна средина за да добијат нели оние дозвола и после нели си прават јавна набавка. Меѓутоа, во таа фаза општината не се јавува како фактор или консултација за мислење дали бива, дали не бива, дали може, дали има услови, дали има последици за населението. Во Градско не се копало само кај мостот во Уланци, туку и во речното корито на 3 километри подалеку. Било пријавувано и во полиција и во инспекција, но експлоатацијата продолжила. Нашиот соговорник вели дека фирмата вадела песок од Вардар кога надлежните ќе си заминеле. Толку ископано што е сменет и речниот тек. Овде имаме уште едно диво копање на песок, исто така без дозвола. Значи од сабали од 6 саат до вечер до 7 имаше ископување година дена, година и пол, не знам колку беше тука. Исто, значи уништени се обработливи површини. Кој што некој ваде парче леп, а за еден човек да става во джеп. Од инспекторатот за животна средина велат дека минатата година се извршени 50 контроли на терен.
Недостатоци биле утврдени на Црна река, Вардар, Лепенец, Лакавица, Брегалница, Крива река и Пчиња. Не само во активностите на терен, пропусти имало и во документацијата. Дозволите за ископување на песок и чакал од речните корити и брегови мора да е во согласно со оперативните планови за заштита од поплави. Сепак, фирмите добивале дозвола, иако такви оперативни планови немало. Со допис се побара надлежното министерство да ги преиспита издадените дозволи и да покрене постапка за одземање на истите во согласно со извршените инспекцијски увиди од страна на водостопански инспектор. Од Министерството за животна средина пак само кусо соопштија дека според законот за водите, оперативни планови за заштита од поплави треба да изработуваат и општините и АД водостопанство.